Генерално со стојбите во новинарството и во медиумите се и можат да се подобруваат уште повеќе од неколку аспекти. Денеска е малку друго време од предходно, кога во време кога и слободата на говорот и слободата на мислата беа сериозно нападнати. Сега нема таков директен притисок врз слободата на говорот, но има директен притисок од друга страна врз самите медиуми и врз новинарите од аспект на нивната финансиска независност. Нема вистинска независност без финансиска независност на медиумите. Оттаму сметам дека работите можат да се менуваат уште на подобро, меѓутоа мора да се направат системски решенија за да функционираат работите многу по-квалитетно. Мислам дека состојбата, например, во Скопје и во локалните и регионални медиуми не е иста. И оттаму ние сметам дека во наредниот период треба да обратиме многу внимание и на тоа како го негуваме професионалното новинарство во дописништвата, односно во внатрешноста на државата, бидејќи темите од локално и регионално значење се теми кои што не секој ги работи, особено не новинарите во Скопје, а тие се од извонредно значење за луѓето што живеат тамо, се разбира и за новинарите. Меѓутоа, повторно ќе речам, се враќаме на економската состојба на медиумите како една од болките на ова општество што не дозволува креирање на квалитетни содржини или содржини што можат да донесат видлив напредок во новинарството. Не треба многу да се анализира, доволно е само да се погледне извештајот за напредокот на земјава од Европската комисија, каде што е нотирано дека во земјата состојбите во медиумската сфера се забележуваат ограничен напредок. И тоа не е падијала, затоа што во повеќе сегменти немаме напредок, имаме стагнација, дури и на задување на некои сегменти од таа сфера. Медиумите се уште поделени, за жал, по идеолошка, етничка, по политичка основа, што е недозволиво за едно здраво демократско општество. Например, тука се уште е многу изразен говорот на омраза во медиумите, особено во онлайн медиумите, каде што имаме и голем проток на лажни вести, кој што е последниот, да речеме, најактуелен проблем. Истакнато е и копи-пест новинарството на интернет, порталите, социјалните мрежи, што го загрозува правото на авторство на колегите во однос на другите и се уште етиката или само регулацијата, некако како да не сакаме да си ја внесеме во нашиот двор, во нашата фела. Зависи од кој поглед се гледа, но и од било кој агол да се гледа, таа е исклучително лоша, од различни агли е само полоша и полоша. Проблемите се наталожуваат и немаат излези за решение. Секоја година сме сведоци на крахирање на медиуми, особено во внатрешноста на државата. Печатените медиуми речи си да исчезнаа, има уште неколку кои што жилаво се борат да обстават на пазарот. Интернет просторот си ја зема својата улога на доминантен медиумски сервис веќе за граѓаните, но во состојба како што функционира е поприлично, создава поприлично нелојална конкуренција на начинот на кој што функционира, така што медиумите во Македонија имаат сериозни проблеми, особено проблематични се односите од начинот од финансирањето до социоекономскиот статус на новинарите, снимателите, фоторепортерите, медиумските сите работници, како ги нарекуваат во таа сфера. Генерално, мислам дека ако не се преземе иницијатива од самата новинарска фела за наоѓање начин за решавање на некои прашања, се полошо и полошо ќе станува во медиумите. Еден од клучните работи што ќе направиме, која што е веќе во фаза на нацрт за предлог закон, тоа е формирање на фонд за медиумски продукти, со кој што ќе се обидеме да го подигнеме квалитетот на сите медиуми. Што тоа значи? Значи, ни стој фонд за квалитетни медиумски продукти,
ќе овозможиме новинари, групи новинари, сниматели, фоторепортери и самите медиуми да аплицираат за добивање пари за содржина. Од каде ќе се најдат тие пари, може би ќе прашате. Видете, буџетот на државата, ние обично бегаме од пари од државата, затоа што не сакаме да направиме влијание на државата и со медиумите. Меѓутоа, тоа се пари на граѓаните. Ако пари на граѓаните се искористат за интерес на граѓаните, каква што е оваа наша идеја, тогаш мислам дека тука не би имало никаков проблем, особено што едно независно тело составено од медиумски професионалци, тоа би значило медиумски професионалци, здруженија, медиуми, групации на медиуми, новинари, бидат евалуатори на она што ќе доаѓа како квалитет за да овие проекти и овие пари стигнат на вистинските места. Нашата идеја не е со тие пари да се богатат собствениците и газдите, туку тие пари да дојдат директно кај новинарите, снимателите, оние што го креираат контентот, оние што ја креираат содржината. Промена на правилникот на АВМУ за добивање концесии за националните телевизии, радија, за оние што зрачат или оперираат на централно ниво. Таму очекуваме дека мора да се донесе измена на правилникот со тоа што сите тие медиуми кои што оперираат на национално ниво ќе имаат услов, предуслов за да добијат концесија да вработуваат минимум по 16 луѓе од внатрешноста на земјата. Значи, во 8 плански региони из Македонија да имаат свои дописништва со новинар и снимател најмалку, ако има потреба, и повеќе. Друга работа за која што сакам да се ангажирам, во однос, еве, да се произнесам во однос на последните превирања околу и заложби на некои одредени медиуми, да се врати и владата која што го стави неодамна на собраниска седница, членот 102 или законот, за да ги врати владините кампањи. Државата, според мене, не смее да биде главен финансиер во медиумите, затоа што на тој начин директно ќе ја диктира уредувачката политика. Значи, има основани сомневања и докажени предходни ситуации, дека ќе се случи партизација, политизација на медиумите. Значи, пари во приватни медиуми или пари во медиумите од државата или од политичките партии. Еве, гледате во кампањите, имаме ние секои избори влез на околу 5 милиони евра во медиумите преку пропаганда, преку кампањите кои што ги прават политичките партии. Такво финансирање, таков вид на инјектирање на финанси можат да се реализираат во медиуми или не се тоа медиуми, извинете, туку политички гласила, партиски гласила, но не и во професионални медиуми. Јас мислам дека најбитно е во заложбите да се водиме од саморегулацијата, таа да обстои, да го оставиме на највисока точка на агендата новинарската солидарност и да се ангажираме за професионални стандарди и етички норми во нашето работење, бидејќи тоа е единствениот рецепт на кој што ние можеме да ја завршиме својата мисија, да работиме за одговорно да работиме за јавниот интерес, наместо да обслужуваме некои други интереси. Јас имам неколку идеи и иницијативи за кои што сметам дека Сдруженијето на новинари во Македонија до сега беше многу пасивно во поглед на тоа. Значи, програмата, условно наречена, е поделена во три аспекти, тоа е структуралноста на функционирањето на самото ЗНВ, начинот како тоа требало да функционира во иднина. Втората е активноста и третата компонента е иницијативност и вклученост во процесот. Ќе почнам од последниот дел, за кој што мислам дека Сдруженијето на новинари на Македонија досега е најпасивно во поглед на тоа. Ние не можеме да ги затвараме очите пред она што ни се случува во јавноста, а ги имаме сериозни проблеми. Ќе тргнам да речеме од ситуацијата на печатените медиуми. Печатените медиуми во моментот се поставени во ситуација да
се борат на пазарот колку што можат и како што можат и покрај нели налетот на интернетот кој што го имаат, на кој што се судираат, темпото на работа, слабите плати. Од една страна имаме ситуација кога државата овозможи некој начин на субвенционирање на одредени трошоци на печатените медиуми, но таа субвенција оставена на ситуација на добра волја на министерот наутро кога ќе се разбуди. Дали ќе има, ако има буџетот сега доволно средства, ќе дадеме толка процент. Ако не, нема да дадеме толка процент. Значи, мојата идеја е дека ЗНМ мора да даде подршка за законска регулација на таа на тој начин на субвенционирање или подршка на печатените медиуми. Да се регулираат три, според мене, клучни работи. Тоа е незаплата во новинарството под државната просечна плата, да за бенефицирани стажови, каде може и како може, ако може само за снимателите, нека биде само за снимателите. И третата компонента е да за подпишување колективни договори во медиумите.